Протестите во Франција се чини дека се смируваат откако властите одлучија да распоредат 45.000 полицајци во најпогодените градови за да помогнат во справувањето со нередите. Синоќа пет таноки поред се одржаа протести на кои демонстрантите повторно подпалуваа автомобили и објекти и првпат од нивниот почеток едно лице го загуби животот. Станува збор за 24-годишен пожарникар кој учествувал во гасењето на неколку автомобили во подземен паркинг во предградие на Париз. Во текот на минатата ноќ беа уапсени 150 лица, што сведочи за смалениот интензитет на судирите и наредите, откако во саботата беа уапсени 719 лица, а во петокот дури 1300. Во меѓувреме, Асоцијацијата на градоначалници на Франција соопшти дека ќе организира собири пред општинските згради ширум земјата, протестирајќи против насилството и грабежите од страна на демонстрантите. Одбиваме да дозволиме нашата држава да подклекне пред хаосот, порачаа тие. Оваа реакција доаѓа откако во саботата вечерта демонстрантите се обидоа да подметнат пожар во куќата на градоначалник на предградие на Париз, додека внатре били неговата сопруга со двете малолетни деца. Обвинителството соопшти дека инцидентот го третира како обид за убиство затоа што демонстрантите пукале со ракети од огномет кон сопругата, која се обидувала да избега од куќата со двете деца. Ја aucun doute sur le fait que il voulait brûler la maison et de fait à partir du moment où ils ont compris qu'il y avait quelqu'un à l'intérieur parce que des lumières sont allumées. Loin d'arrêter, au contraire, ils ont déclenché une salve de tirs de mortier qui était complètement folle. Протестите во Франција започнаа по убиството на 17-годишно момче во предградието на Париз Нантер од страна на полицијата при сообраќајна контрола. Од почетокот на протестите до сега беа запалени неколку илјади автомобили и стотици објекти, додека полицијата уапси речиси 3000 лица.